Бројот на мозочни удари во драстичен пораст, алармираат лекарите. Стресот, нередовната и нездрава исхрана, но и последиците од ковид пандемијата се меѓу главните причини за сѐ почести случаи на оваа опасна здравствена состојба. Лекарите велат дека особено во летниот период овие случаи се почести. Зголем е број на мозочни удари. Секако е влијанието на секојдневниот живот, стресот, во однос на нередовна исхрана, нездрава исхрана која што се нуди. Секако и наша одговорност е и голем дел, но исто така зголемен број на мозочни удари е во пораст и после ковид пандемијата. Сѐ уште во светски рамки тоа се докажува, ќе се покаже и натаму, нови статистики секојдневно излегуваат во медицинските списанија. Наглите промени се првата причина за варијации во крвниот притисок, дали ќе биде многу покачен или многу низок. Важно е да се почитуваат сите препораки кои што лекарите ги соопштуваат, вели Миновска-Рунтева. Таа е децидна дека само здравата исхрана и физичката кондиција се спасот за ова заболување. Како ние единствено може да си направиме услуга ако почитуваме терапијата која што е дадена на конкретното лице или не излегува на најтоплиот момент, кога не му е добро, едноставно се чувствува дека не му е добро, ќе си седи дома. Исто многу е важно физичката кондиција да го почитува тој момент, колку здравата исхрана и физичката кондиција. Контролите секако, апсолутно. Значи, контролите се многу важен дел, но сметајќи дека кога некој е на терапија, има и редовни контроли. Да, контроли секако. Инаку лекарите и понатаму советуваат. Симптомите поради кои треба веднаш да се посети лекар вклучуваат ненадејни промени со видот, болка во градите, отежнато дишење, проблемот со говорот, ненадејна болка во грбот, како и вкочанетост или слабост.